Но пред да започнеме со нашите гости, во студиото денеска и стандардно веќе секој ден е мојот колега Дејан Андонович, со кого ќе ги проанализираме, информираме и согледаме најновите случувања во меѓународната политика. Дејан, добро утро и за тебе. Добро утро. Од каде да започнеме? Во изминатиот 24 часа имаше повеќе превирање информации од нашето соседство. Па, велат доста со таа Украина, доста со тоа Косово, доста со ова, ајде со што да почнеме. Меѓутоа, да, во центарот на фокусот се сепак овие две теми кои што сите медиуми ги анализираат. Не само тоа, јас бидел понатаму, нашата улога не е само да информираме. Мораме и да посочиме некои работи кои, доколку некој што не се занимава со ова, и не е доволно информиран, треба да знае дека ова што се случува не е безазлена работа. Се зборувам сега за Косово, значи на наша граница и Косово, на наша граница и Србија. Не сакам да дигам се, разбира, некаква тензија, но не можеме а да не прокоментираме што се случува, особено изминативе 12 часови во нашето северно соседство. Ова би му дошло некако северо-западно соседство. А тоа е дека вчера Српската погранична полиција откри и уапси тројца специјалци на косовските сили РОСУ, кои според извештајот на српскиот МУП, километар и пол длабоко во српска територија, биле фатени со полна опрема, со оние уреди, GPRS и сето она што треба, значи, најдени во униформи на српска територија. Зборувам, не на косовска, не на административна, него на српска, биле откриени и веднаш уапсени, кај ни ве пронајдена опрема за шпионирање и за изведување на саботерско-терористички напади, така вели српскиот ББР. Меѓутоа, косовската страна е па спротивна во нивните информации. Значи, според србите, една од причините може би е обид да се повржат со некои структури на во Прешевската долина, значи Прешево, Медведја, Бојановац и евентуално да дојде до некаква некаква дестабилизација на тој дел од Србија. Косово и Приштина веднаш реагираше со контраобвинување дека не се работи за упад на косовските специјалци, дека туку дека тие биле погранична патрола која била киднапирана, како што велат, од српските безбедносни сили за потоа да го направат овој условно речено театар. Српската истрага вели дури дека изминатиот период имало наводи, а тоа го вели и Приштина, дека поради овие тензии на Косово и пред се вчерашното апсење на третиот србин, кој инаку бил спортски работник и бил представник на Црвена звезда клубот во Косово, наводно имало дојава дека ќе дојде одредена група на навивачи на Црвена звезда, кои би требало да прават хаос и протести во овие пет општини во Косово, па таму и може би овие специјалци биле распоредени за да ги пресретнат тие нели групи да не влезат на Косово. Тоа е една од тезите кои се развива. Едно е сигурно, Косово обвинува дека Србија ги киднапирала за да прикаже скандал. Србите велат дека ни еден нивен припадник не влегол во административната зона долж границата меѓу Косово и Србија. Подигната е таква тензија што ни КФОР, ни меѓународната заедница не знае што се случува. Сите велат ке чекаме да видиме што е истрагата, но се работи за еден скандал ако се земе во предвид дека униформа на странска држава е влезена во на твоја територија, у случајот Србија. Од утринава е затворена границата, веднаш Курти, наместо да ги намалат тензиите, владата во Приштина воведе секакви можни мерки. Една од тие е дека има забрана за влез први на српските камиони и второ на сите возила со српски регистерски таблички, нешто што беше и главниот тригер и почеток на ова се што се случува денеска. Ке подсетам, на Косово постоја тензии, протестираат тамошните Срби, бараат ослободување на уапсени Срби, бараат формирање на заедница на српски општини, но сме и сведоци, а повторно ќе кажам, на еден заокрет, пресврт целосен на меѓународната политика пред се на Вашингтон и на Европската унија, кои за прв пат во историјата воведоа и санкции кон Приштина, го посочуваат владата на Курти како главен виновник за овие тензии, бидејќи неќе да ги спроведе договорените во Брисел точки, тоа е формирање на заедница на српски општини, дури и главниот сој
сојузник на Косово, Албанија и незиниот премиер Еди Рама. Вчера ја откажа заедничката седница, одржувањето на заедничката седница на двете влади, на Приштина и Албанија, со образложение дека не сака да прави седница со влада која прави тензија, која не ќе да деескалира со стојбата. Значи, во моментов на Косово има голема тензија, особено што сега тие внатрешните немери внатре, кои веќе постојат и секојдневно ги има како протести, се веќе расширени надвор, како да е ова некој обид да се спровоцира Белград да интервенира или да реагира. Според изјавите во редното обраќање синоќа на српскиот претседател Вучич, тој рече дека повеќе од јасно е, тој се изрази дека Рубикон е поминат, таа фраза која, таа синтагма која знаеме што значи, и сега таа можеме да ја толкуваме дали Србија ќе интервенира или не, ќе видиме. Во секој случај, во декот на денешниот ден, појасно ќе биде истрагата на српската полиција, што точно работеле овие три косовски специјалци на српска територија. Ги видовме информациите, тоа инцидентот се случи некаде околу 16 часот изминатиот ден. Потоа имаше средба, односно предходно на командирот, односно командантот на КФОР со српскиот председател. Следеше и обраќање и на двете страни, како што напомена. Но кои се сега, ако можеме да ги проанализираме или па да натакнеме, кои се опциите за деескалација на случувањето? Постојат ли такви? Или што ќе се случува? Притисок меѓународен на деескалација ќе мора, бидејќи... Имаме веќе изутрината борел со нови изјави до Ама вчера Курти... имаше деескалирање на реториката, па попладнево се случи ова. Знаеш, мене ме подсети ние што паметиме повеќе и сме во новинарство повеќе, паметиме, мене ова ме подсети на една случка во 1999 година, кога беше НАТО бомбардирањето на СРЈ, тука ние имавме сили на НАТО, меѓу кои американска војска, која три војника случајно улетаа на српска територија, беа уапсени и одведени во Белград, тоа беше снимано на сите можни можни светски телевизии, РТС покажа дека еве Америка е напад на Србија, тоа беше таква пропаганда. После тоа дојде миротворецот Джеси Овенс или како се викаше и ги ослободи тие војници. До ден денеска не се дозна дали тие случајно улетале, бидејќи наш погранична патрола е кој бил у војска знае дека може да се загубиш, но тоа и меѓу со две оштрици може тие се правеле недоветни, а ако ме видат ќе се правам дека сум залутал, ако не ме видат тоаш ќе си ја завршам задача што сум ја добил. Нејасно е, но во секој случај, кои се опциите? Притисокот, како што го ме прашати, притисокот на меѓународната заедница ми е некако недоволно брз. Млак. Може би тој ќе има одложено дејство. Но заканите за санкции, ембарга, нешто што владата на Курти треба да се замисли. Гледам дека повторно реагира поранешниот премиер на Косово Рамош Харадинај, кој бара итна оставка на владата на Курти, бидејќи го конфронтира Косово со меѓународната заедница, а да не се лажаме, Косово без помош меѓународна и без поддршка и лобирање на САД и на Европска унија нема да може да обстане. Еве, дури и да ја остават, не може да се носи прво финансиски, а потоа се понатаму. Харадинај тоа го побара вчера. Деескалирањето, јас лично морам да признам дека сум изненаден од млакиот и анемичен притисок на Лајчак и Ескобар, кои доаѓаат во регионот некако многу, некако повеќе очекував од нивната мисија, бидејќи научени од она што се случуваше со Холбрук пред 30 години, знаеме како се решава таа булдожер дипломатија. Дали булдожер дипломатијата ќе ја вклучат од како ќе видат дека ѓаволот ја однел шегата, ќе видиме. Курти продолжува со својата тврдоглаво спроведување на политика на некооперативност и натаму тврди дека Косово е жртва на криминални банди од Србија и дека сака да се справи со нив по секоја цена, тоа му е аргументот. Меѓутоа, кој е тој аргумент во сегашно време? Говорам за оние инциденти, за оние протести. Несомнено дека има криминални групи на двата дела. Има еден детал, население меѓутоа и албанското. Има еден детал што Курти, ние ги гледаме овие сите работи и го обвинуваат Курти за овој она, но Курти не излезе на една главна работа да спроведе. А тоа е првин да ги повлече градоначалниците кои се во српските општини од своите работни места. Да му беше советувано од американската амбасада во Приштина, значи од State Department-от, а да ги тргне
градоначалниците во Приштина, значи од за да не прави тензија во српскиот дел на Косово, бидејќи кога тој градоначалник седи во таа зграда во српската општина е градоначалник албанец, ќе има протести. Втората работа се бараше од него да у апсените кои беа во Јужна Митровица, значи нели тоа се случува во Северна Митровица, тоа беа префрлени во Јужна Митровица, се очекуваше да бидат пуштени, една од причините за протестите, тие ги евакуира, односно ги однеса во притвор во Приштина, покажувајќи дека немаат намера да ги пуштат. Значи тоа е втората иритација и капак на се ова, повторно ќе кажаме, ова со косовските специјалци. Сега постои опцијата, тие имаат контраобвинување кон Србија дека ова е исценирано, дека српските специјалци влегле во административната линија и ги киднапирале овие тројца. Од друга страна, може би тие луѓе и залутале, бидејќи патролираат долж границата, може би и провокација. Ке видиме и самиот КФОР, рече дека ќе чека истрагата на Српската МВР, па потоа ќе МУП, па потоа ќе излезат со детали. Сега за сега од утринава 8 осуди не гледам ништо друго, но колку што гледам, прилично Западот изиритиран од политиката на Курти и ќе видиме како у наредниот период, со какви санкции или последици ќе се соочи, повторно велам, тоа не е кон Косово и не е кон Приштина, туку кон раководството и владата на Курти. Имаме некакво воено билдање на регионот. Имаме и една последна порака од генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, каде што упати една изјава помалку, не е заканувачка, меѓутоа тој и до Белград и до Приштина кажа дека и двете страни треба да бидат информирани и испративме дополнителни 500 војници кои се на готовност во Косово. Што ова може да значи, како може да согледаме оваа порака дека може би мирот останува на страна или пак војската повторно и оружјето е главниот играч на случувањето. Јенс Столтенберг не би сакал да го коментирам, неговите изјави се слични на оние од Европската унија. Она што го знам на теренот и што сум бил во минатото, знам дека мултинационалните сили на КФОР таму можеби најспособни се покажува во однос и делување, значи не само војничко, туку и дипломатско, се покажува секогаш турските трупи, турските сили кои има клучна улога распоредена на Косово. Зборувам за времето кога јас бев репортер пред 10-15 години и одев таму. А не случајно е веста на дополнителните 400 или 500 специјалци на НАТО дојдоа токму од Турција. Значи, војнички гледано, КФОР може да се справи со целата оваа безбедносна состојба. Ќе потсетам какво и да е, што и да е, Бонстил е една од најголемите воени бази во Европа и има доволно капацитети војска. Зошто во оваа цела состојба КФОР игра, според мене, е многу меко игра, исто како и меѓународната политика, бидејќи стават италијански трупи кои треба да ги раздвојат косовските специјалци и српските демонстранти, ви настрадуваат толку војници на КФОР, ви натаму не реагирате со некој поголем притисок. Притисокот е јасен. Тоа ми беше прашањето дали безбедност... политичкиот диалог ќе изостане и ќе се врати во игра. Јас очекував во најмала рака, морам да признам лично, дека КФОР, командата на КФОР, ќе побара од владата на Курти да ги повлече специјалците, бидејќи КФОР има капацитет да ги заземе тие безбедностни позиции. Друго е кога ќе видите како демонстрант војника, друго е кога ќе видите полицаец, значи поинаква е, меѓународна заедница е. Некако се тоа меко оди, премногу му се дава простор на Курти да билда својот политички рейтинг. Морам така да кажам, оде осуден од целата меѓународна заедница, дури од своите најблиски оние, како што е Еди Рама и Албанија, а од друга страна се уште има маневарски простор да делува со оваа политика која е делуваме. Подсеќа оваква политика имаше Милошевиќ 97-8, па видовме како завршил. Но меѓународната заедница веќе треба да е поучена од оваквиот начин на делување. Не знам што треба да направи, но КФОР би требало да ја преземе целата безбедност, а не да дозволува простор на овие овакви работи. Курти најави вчера дека ќе повлече дел од специјалците, од српските општини на Косово, но тој уште тоа не го направи. Повторно рече една од течки
точките за деескалација на односите е апсење на криминалните групи кои се, нели, повеќето Срби, кои ја дестабилизираат државата. Сега има многу тука тези, контратези кои можеме да ги зборуваме, да, зошто ова Курти го прави, од тоа дека одработува за некоја друга сила која и одговара да дојде до дефокус на војната во Украина, до тоа дека може би некоја патрета сила ги прави овие инциденти и оние протести во Белград за да го принуди Белград да влезе во НАТО. Значи, можеме се и се што да збориме. Оно што е на теренот во моментов е дека има тензија, не знам за протестите, дали почнале, ке има повторно протести. Не, во овој момент ете дојде информација. Затворена е границата за... Дека Советот на безбедност на Косово на седница денеска ќе дебатира, односно ќе донесе... Добре, значи сврзникот ќе не го спомнуваме. Затворена е границата меѓу Косово и Србија за возила со српски регистарски таблички. Производите од Косово, од Србија за Косово, кои се не знам колкав процент, повеќе од 60%, е забранет. Како ќе се справи сега Косово, од каде ќе зима па други, нели, производи, не знам. Тоа дополнително ги иритира Србите на Косово, но и Белград, дека е затворена границата. Ќе видимо у текот на денот дали ќе дојде до некои разговори, преговори. Очекувам американскиот амбасадор во Приштина да име што ќе каже. Очекувам Кристофер Хил во Белград амбасадор што ќе каже. Лајчак и Ескобар чекам да видам што ќе кажат. Не јас, него ќе чекаме да видиме. Или можеби ако прекјутат и денаски продолжи до ескалација, тогаш е нешто друго што ќе чекаме да видиме што. Секако, тека ќе ги следиме случувањата, а за тоа какви рефлексии овие последни безбедностни потреси од северот на Косово ќе има врз македонската јавност, подоцна во емисијата ќе продискутираме со мојот гостин. Сакам само на крај да кажам, знаеш, во конфронтацијата НАТО и Русија, Косово и Србија се вадат секогаш онакви тези, како што реков предмалку. Едните обвинуваат дека Курти одработува за Путин за да се дефокусира војната во Украина. Другите велат дека Курти одработува за некои центри од Западот за да го принудат Белград да влезе во НАТО и така да го реши косовското прашање. А сега слушам дека ова е темпирана бомба од страна на Западот, бидејќи во Украина украинската контра офанзива не дава резултати, па сакаат да дефокусираат. Другите велат, ова го прави Курти за да дефокусира руската неспособност да освои одреден дел од теренот. Значи, ние сме сега жртви на секаков вид на дезинформации, информации, како и сакаш наречи ги. Тука играат улога овие службите кои се занимаваат со тоа, но играат и овие порталите кои од секунда во секунда секаква будалаштина објавуваат, затоа што има кликови, има по Фейсбуци, Твитер и останато посетеност, но каде е вистината, ќе видиме тек допрво. Токму така. Ја напомена Украина случувањата со украинската контраофанзива. Може ли да направиме некаков пресек во однос на што имаме тамо на терен? Информациите ги читаме. Исто, слично сценарио како во соседно Косово. Се билдаат кликови по порталите. Така, Вест од секунда во секунда. Секојдневно ги имаме. Уништени челенджери, уништена западна воена опрема, русите напредуваат, украинската контраофанзива. Не, сега русите успешно се справуваат со украинската контраофанзива. Цело време се обидам, кажам, да го посочам и да го повторам замената на тези. Сега, Русија не е напаѓачот, туку Украина е напаѓачот, а Русија се брани. Да, тоа малце, се тие да. Пропагандистички она материали. Што се случува, контраофанзивата е започната, но главниот удар тек допрво треба да дојде. Отприлика тоа би бил насловот на цела оваа приказна. Украинците наводно тргнаа во контраофанзива, но според Москва тие наводно имаат неуспешна контраофанзива. Тие тргнаа во 4 или 5 правци. Тоа војнички ќе го објасни после твојот гостин кој ќе дојде, бидејќи е генерал и тоа му е образование и работа. Оно што ја можам да го кажам од моје скромно знаење, тоа е дека тие 3-4 насоки кои ги почна украинската армија, една од тие 4 веројатно ќе направи маневар војнички, ќе се обиде да исполни главната цел која за многумина е невозможна, тоа е да го освои Крим. А доволни ли се 70.000 војници, барем оние кои што Зеленски ги најави дека се на терен за остварување на целите на оваа контрафанзива, меѓу кои една и враќањето на Крим под
Да ли се доволно 70.000 војници кога прашаш нашиот следен гостин, но тие 70.000 треба да се земе во предвид кои се тие, какви се тие, тоа е бројка која ја знаеме како трупи. Колку од тие трупи се јуришни, колку се борбени, колку се позадински. Втора работа, има еден аргумент, русите се изминативе три дена го назначуваат, дека не само што ја спречуваат контраофанзивата, туку и масовно успеваат да запленуваат странска борбена техника, како што може ли се да леопардите. Да, која ќе биде таа сатисфакција, ако можеме така да ја кажеме за руската страна во однос на, нели, на заплената на оваа западна технологија. Се покаже во минатото имаше такви случаи и во да. Југославија, од стелтот што го урна па заврши падна, во Кина или каде веќе заврши. Колку е тоа, колку се тие реални или брзо изводливи потези со кои што може нешто руската страна дополнително да се збогати, ако можеме ја, така. Ја верувам да дека економското воено разузнавање отприлика знае што има во Леопардо 2, но еве кога го фатиле веќе русите, веројатно ќе го раскопат до посебен штраф да видат што тоа гениално има, што нивната армата нема. Нивниот тенк, руски зборам. Од друга страна, се покажува со бројката, видовме некои извешти во кои јас верувам дека употребата на прецеборбените оклопни возила Бредли, но и овие Челенџери и Леопарди, се покажа дека посадите кои ги управуваат не се доволно обучени, бидејќи ги користат борбените возила во услови кога тие не се за користење, па оттаму и овој неуспех на украинската штета и жртви што ги имаат во борбена техника, и затоа русите и толку гласно кажуваат дека украинската контраофанзива е запрена. Од друга страна, русите, дали е тоа порака или не, интензивно гаѓаат во секторот на Запорожје, го гаѓаат главниот родниот град на Зеленски, дали е тоа некоја порака или не. Се гранатира и Одеса. Се гранатира и Одеса, што дополнително е можеби оние тези од пред година дена дека русите ќе одат на Одеса целосно да ја направат Украина да веќе не излегува на море, бидејќи првото море на кое излегуваше беше Азовското, таму со битката за Мариопол Украина веќе не излегува на тоа море, доколку и Црното море биде затворено, така ќе биде заштитен и Крим, но и ќе нема да можат западните држави да имат пристап и Украина и таа морнарица таму. Но се покаже дека Русија засега нема барем видливо сили да ја освои Одеса, но стрела врз неа. Зашто гаѓа? Зашто стрела? Тоа може само неколку луѓе во Кремљ да знаат. Но мене она што ме плаши, морам да признам, дека освен што се разгоруваат битката околу Запорожје, каде што е на нуклеарната централа која е најголема во Европа и која на неколку пати до сега сме предупредени дека може да дојде до атомска катастрофа, од ладењето на реакторот поради поплавата на Днепар до гранатирањето од сите можни страни, веќе не се знае кој кого гаѓа таму. Ме секира и онаа вест вчера во Белорусија, а тоа е распоредувањето на руското стратешко нуклеарно оружје. Да, ја видовме видеото на кое белорускиот претседател Лукашенко, кој што ни помалку ни повеќе отворено кажа само е доволен еден одговор од Москва, од Путин и можам да ја ласирам. Да, и сега аргументот е следен. Белорусија нема да го користи, но мора да го има, бидејќи тоа истото го прави и НАТО во европските земји. И тоа е до некаде вистина. Ако вие ставате во Романија или во, не знам, во Полска, или сега зборувам на памет, тогаш ќе ви имаат право, бидејќи Белорусија, ќе подсетам, се граничи со три НАТО земји. Тоа е Литванија, Летонија и Полска. Така да со три НАТО земји кога се граничи, ќе си со со Русија, произлегува дека мораш и таму да имаш сили. Но не е прв пат преку белоруска територија русите да стационираат разноразни воени капацитети. Ќе потсетам, при почетокот на инвазијата врз Украина, значаен дел од трупите кои тргнаа кон Киев тргнаа токму од белоруска територија, што значи дека Белорусија веројатно се поотворено ќе биде само еден дел од Русија во смисол на тоа во оваа битка со Западот. Значи, состојбата на украинскиот фронт само се ескалира се повеќе и повеќе, и повторно јас морам да кажам дека го слушав Столтенберг, кој некако меѓу редови тоа го кажа што го зборуваме веќе неколку денови. Ми се чини дека украинската контраофанзива е последниот оној обид
Украина нешто да направи на бојно поле. Не велам дека не направила или не велам дека ќе направи. Велам нешто да направи и тоа му е веројатно последен оној карт бланш од Западот, бидејќи доколку, и како рече Столтенберг, да не го цитирам сега криво, колку што повеќе остварат, тоа повеќе ќе имаат аргументи на преговарачката маса. Значи, веќе полека се отвара таа приказна, ајде војувајте до јули-август, видите што ќе направите, но ќе морате да седнете на преговарачка маса, бидејќи секоја војна мора да заврши со преговарачка маса и со еден победник. Еден мора од тие да биде победник. Кога ќе биде познат првиот победник, тогаш ќе се седне на преговарачка маса. Уште едно прашање и да го превршуваме полека овој наш денешен разговор. Во однос на НАТО, следниот месец веќе некаде на крајот од следниот месец е самитот на НАТО во Вилнос. Има една опасна приказна кружи дека Украина би можела да биде примена во НАТО од аспект на тоа знаеме како се влегува во НАТО, но може поитна ова итно постапка. Да биде постапка. Е сега тоа е многу опасна теза, ја мислам дека е тоа невозможно и дека тоа не знам до каде е подготвен Запад да доди, се разбира, но мислам дека е тоа една голема провокација. Сите сме свесни дека доколку влезе НАТО, Украина во НАТО, НАТО трупите ќе се искрцаат во Украина и тоа ќе биде и официјално отворен конфликт со Русија. Е тогаш може да дојде до атомска војна, бидејќи и Лукашенко вчера изјави самиот меѓу во своето интервју каде што го дава дека доколку има потреба Путин нема да се либи и нема да се мисли да го искористи атомското оружје со цел да ги оствари своите цели или да ја одбрани својата држава, кој како милува да го каже, но доколку влезе евентуално Украина во НАТО, што е малку веројатно според мене, бидејќи тоа буквално ќе не однесе во катаклизма на целата планета, тогаш и официјално НАТО силите ќе бидат распоредени. Тоа ќе ни го објасни некој што е пообразован и пообучуван за таа работа, но не мора многу да си паметен да знаеш дека ако Украина влезе во НАТО, НАТО практично е во војна со Русија, ќе ги искрца сите свои капацитети и ќе удри на непријателот, а Русија веројатно тогаш ќе извади уште поголема сила, бидејќи овде што ја покажа и не е баш некоја јака сила која ја очекува. Така, Дејан, подетално за перспективите кои што ќе се соочува НАТО Алијансата на престојниот самит во Вилнус, ќе продискутираме со мојот следен гостин, но и други прашања од меѓународната политика. Одека некаде ќе ти се заблагодарам денеска за твојата помош и колегиалноста во однос на оние најважни информации од меѓународната политика. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам на тебе.